Прославата на вториот празничен ден од Великден жителите на Саравска Мала од општина Македонска Каменица ја искористија и за свечено пуштање во употреба на новиот локален пат од селото Саса до Саравска Мала, пат кој што општина Македонска Каменица го изгради со средства од Европската Унија и програмата имплементирана преку Министерството за финансии на Република Македонија во вредност од околу 260.000 евра, средства со кои што ќе се гради локалниот пат до Перчачка Мала. Инаку новиот пат до Саравска Мала е во должина од околу 2 км и широчина на коловозот од 3,5 метри. Градоначалникот Дарко Митевски, кој што го пушти во потреба новиот локален пат, вели дека со изградбата на овој и сите други ново изградени патишта во руралните средини, значително се подобруваат условите за живот и можностите за развој на каменичките села. Значи, приближно 5 км во еден проект, асфалтирање на локални патишта во општина Македонска Каменица, кои што ќе го подобрат животот на граѓаните во селските средини, но и ќе бидат причина плюс на оние кои што се иселиле да имаат можност да се вратат во нивните домови во селските средини, да ги заживеат со тоа што веќе се створени подобри услови, што имаме локален пат, а секој се посветува внимание и на другата комунална инфраструктура. Изведувач на градежните активности за локалните патишта до Саравска и Перчачка Мала е фирмата Жиколот Струмица.